Силно сме обеспокоени. При затварањето на бугарскиот клуб Иван Михајлов во Битола, Скопје не изнесе вистински аргументи. Решението е непринципиелно, тенденциозно, еднострано поставување на имињата на здруженијата во искривен историски идеолошки контекст. Тоа што верувањето на бугарите во Република Северна Македонија не се компетабилни со тамошната историска доктрина, не значи дека тие не се компетабилни со правниот поредок и демократските принципи. Оценките за Иван Михајлов не почиваат на обемниот корпус на историски докази и се насочени кон зачувување на монополот на намерно ревизионистичко толкување на нашата заедничка историја, особено на тврденијата за антисемитските верувања на Иван Михајлов.